Rap Skills Македонија со поддршка од Ладински Совет Струмица ви го презентира полуфиналето од прва сезона на Battle Rap движењето кај нас. Петлад, носе и напиши опера и балет ќе ме джабе. После мене све се тресе, десетку порихте танти. Зашто сам го земјо трес, ќе е стрекју. Свак скопјанат што ме видеа, цел живот ме памти. Кайпер! Ти и целата твоја екипа од моите текстови мокри сте, флото мој како брадата, значи трчи, трчи, сопни се. Енигма! Викам дека си рап тетка, ја викам дека си рап снајка. Ако твоја поведа е како паричка да застане исправено... Нема. Значи дека е намештајка. Лас Вегас! Вие сте стварно најотлепени, како Power Rangers-и. Цела екипа сте машки закон, само педери. Ти си синна мајка, са од станот да го пресели, со убави црти, ама гадно распоредени. Дрим! Бегај пред судската одлука за помалку да те боли и напушти го петлов со молк. Бегај пред судската одлука за помалку да те боли и напушти го петлов со молк. Го повторив два пати и оставив пар секунди да размисли, а он уште мисли дека ова е джоук. Коло. Бил фашиста, си само фалшиста, прв на ранг листа, имаш и гласна порота. Но си без рима ти, само твојот стив асоцира на гасна комора. Крај. Ветувам, че мислам на тебе секој пат на вас, чим каскам, то отварам по раскрсница и понезе вози кој сака, Митко, кој теба? И викаш кој стаса? Шо поќе? Шо поќе? Лук, мала. Како иде? Дури Саймон Сез вели да твојот рап лајно е. А како Митко фаќа женски? Ги вика на пиво и нарачува ладно нес. Женскава напалена, се врти, му вика Митко сакам само секс. А он ладно го вади тефтерчето и вика, знаеш шо е лајонес? Владо Јо! И Владо Јо од конфликт на 7 октомври. Ки има рапски со Струмица. Ке бетвам против Морт. Владо Јо Морт. На мене иде. Морт! Успомнуват на пивоте и алкохолни пијалоци и као се они најдобри, а чекај да се ти уши, ти мора да знаеш кој го бил Борис Трајков си. Позади грамофоните, Марк Ортографија и DJ Попај. Специјални гости, One Way Dance Studio. 7 октомври, Струмица, Fuck You, градски плоштад, 20 часот.